Одгледувањето на виновата лоза и производството на вино е прастара традиција. Таа почнува неколку милениуми пред нашата ера, а во Македонија и Балкан за време на Римското царство. Долгата традиција на производството и употреба на виното е влезена во свеста на народот. Виното како пијалок е присутно во филозофијата, религијата, во песните и во многу обичаи. Првите податоци за виновата лоза од овие простори се од периодот на неолитот. Најдени се карбонизирани семиња од дива лоза, што не значи и дека се произведувало вино. Првите докази за производство на вино на овие простори датираат од периодот на антиката. Културата на виновата лоза е многу стара. Повеќето народи, почетоците на одгледувањето винова лоза, ги бараат во митските времиња. Според грците тоа го сторил Дионис, а според римјаните бил богот Бахус, на кого му се принесувале жртви, подача, вино и жито. Гроздот е символ на мудрост, а лозовата пенушка е атрибут на божествата на земјоделието и плодородието и го означува виното на животните. Следствено и на безсмртноста, символизира жртво пренесување преку врската на виното и крстот. Јас сум лоза, тоа сум јас, расна, вистинска и темпераментна. Одронета солза од сонцето. Хранителка сум на луѓето. Им давам сигурност и самодоберба. Рујното вино што го прават луѓето од моите плодови раѓа љубов. За солниште најдов во почвите на тиквеш. Лекувам болки со вино и надеж, бидејќи јас сум тиквешка лоза. Удобно ми е и се чувствувам безбедно, бидејќи стручните раце на лозарот ме негуваат и ме штитат. Македонија е земја со голема традиција и умешност во производство на прекрасни вина. Виното е еден од најголемите македонски брендови, а нашиот град Кавадарци неодмирливо е поврзан со овој божествен пијалок. Виното е дар од боговите. Да се направи врвно вино е вистинска уметност. Вештината на правење вино е голема тајна, која себично е чувана со векови. Таа голема тајна ја открив тука, во моето родно место. Научив да правам вкусно, убаво вино и не само тоа. Научив и како да му дадам форма, да го представам и понудам. Брала мома била ми грозје ен црно. Наполнила 9 ми бочви со вино. Отворила среде друми мејана. Точи вино, намерено, девојче. Земај пари, неброени. Виното е дар од боговите. Вели една поговорка, а тоа е само потврда дека на овој божествен напиток никој не може да му одолее. Познато е дека Македонија е земја со голема традиција и умешност во производството на прекрасни вина, а виното е еден од најголемите македонски брендови. За виното велат дека е храна, а го пијат и боговите. Виното ја поттикнува фантазијата, интелигенцијата и креативноста и секако наклонетоста кон спротивниот пол. Во далечното минато, виното било напиток на безсмртноста. Во Библијата е представено пред секако символ на радост. Во Новиот Завет виното има голема символика. Исус Христос на свадбата во Кана ја претворил водата во вино, а на последната тајна вечера Исус на виното му дава нов символ со зборовите: "Ова е крвта моја." Виното ја символизира крвта и представува напиток на животот и на безсмртност. Но виното како предизвикувач на пријанство е символ на залюбеност. Во сите епохи се пиело. Луѓето пиуцкале со задоволство, заради закрепнување на душата, лечејќи ги љубовните проблеми или некои други болки, од бунт и страх од смртта. Секој од тие пијаници се обидува да дефинира зошто пие. Пиеле уверени дека со виното се слави Божјата љубов, левот е телото, виното е душата. Познатата реплика на винопијците по првата испиена чаша е дека секоја голтка е лек за душата и мелем за раните во животот. Пијам, зашто душата ме боли, ќе рече винопиецот и со тоа ќе го оправда својот порок. Се вели дека поезијата има излезено од чишето
како што љубовта и страста се излезени од бурињата и вистинските подруми. Општо познато е и дека виното го разврзува јазикот, дарува блескави говорнички теми и создава речитост. Долг е списокот на пијаните славни личности, кои патом речено и не се разликуваат од обичниот човек. А приказната за нив често е трагична. Обичен или славен, човекот не може да се спротистави на својата природа и ја следи инстинктивно. Да се пие или не? Тоа е прашањето што ги обседнува и разраднува луѓето. Според Бодлер, виното не е само производ што се прави од плодот на виновата лоза, туку е интелектуално злато со волшебни својства. Бодлер тврдел дека може да го слушне говорот на виното, зашто тоа зборува со душата. Од нашето соединување ќе се роди поезијата. Пее виното со таинствен јазик. Целата историја на светот е една голема винарија. Се точело и се точи вино во сите времиња. Со виното се прославува, со виното се тагува. Виното е вечен придружник на човекот. Пии вино и љуби девојки. Од виното е лицето порумено, од девојки срцето повесело. Испиете чаша за љубов наша, ке испиеме чаша за љубов ваша. Другар мој мил, напи се и ти. Животот е краток, минува за час. Виното ќе остане, ќе не нема нас. Виноле винце румено, кој тебе не пие, нека се убие. Во виното е вистината, мудроста, срдечноста и љубовта. Во виното е среќата. Бистра капка, повредна од злато, надалеку ни светот се слави. Капка бистра, сонце во неа се крие, со песна и радост душата ја мие. Опојниот жар на меленото вино, сите очи и грижи ги гаси. Виното е символ на животот и тајна на младоста. Тоа е внатрешност од сонце што ја грее душата. Ништо на светот посладко не е од грозие вино кога се пие. Уживајте во наелитното фудбалско доживување Лига на шампиони на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.